утро, колеги. Голем поздрав до вас. Токму така ово утро ќе напоменеме всушност дека веќе една недела во функција е новата телефонска линија која што е отворена од страна на Институтот за јавно здравје, односно телефонска линија за одвикнување од цигари. Сите оние пушачи кои што долги години се зависници од цигари слободно може да побараат помош на оваа телефонска линија каде што ќе добијат безброј совети од стручни лица со цел да им помогнат да се откажат од оваа зависност. Нешто повеќе околу самата телефонска линија ово утро слушаме од директорката на Институтот за јавно здравје, госпоѓа Марија Андоновска. Добро утро и добро дојдовте во нашата утринска. Добро утро за вас и за сите гледачи. Напоменав дека веќе една недела функционира самата линија. Кои денови поточни, од колку до колку часот е отворена телефонската линија? Вака, една од главните улоги на Институтот за јавно здравје потребно е да биде чувар на јавното здравје во Македонија. Од тие причини решивме да отвориме две телефонски линии. Ова не е единствената телефонска линија што е новина во Институтот за јавно здравје. Како што споменавте, оваа телефонска линија се однесува за да им помогнеме на сите оние граѓани кои што се пушачи, а кои што сакаат да се откажат од пушењето. Како што споменавте, само една недела е во функција и тоа ограничено само понеделник и среда од 11 до 13 часот. Во овој период ќе можат граѓаните да се јавуваат на овие линии и да добијат помош од стручните лица. Ова знам дека е премалку, но ова се мали чекорчиња кон сето она што треба да биде наша примарна и главна цел. И нема да застанеме на ова, секако дека ќе го зголемиме и бројот на денови кога ќе може да се јавуваат граѓаните, секако бројот на часови, а планираме во иднина да отвориме и канцеларија каде што ќе можат граѓаните и да дојдат со физичко присуство да разговараат со нашите стручни лица, но како што споменав, од негде мора да се почне. Ова е почетокот кој што е многу значаен во моментов и ние, како што споменав, веќе 2 дена нашите стручни лица помагаа на доста граѓани. Можам да кажам дека во овие 2 дена за само 4 часа вкупно ние имавме околу 20 на луѓе кои што се јавија на нашите телефонски линии. Како што споменав, имаме уште една новина, тоа е другата линија, која што се вика Инфобебе и таа се однесува за бремени жени, млади мајки, доилки, исто така е од советодавен карактер, каде што исто така професионални лица ќе даваат совети во однос на исхраната на самата доилка, исхраната за бебето, здравите животни навики, начинот на доење, негата, хигиената за бебето, како и совети за вакцинацијата. Овие две работи удамна требаше да постојат и затоа сметавме дека е веќе крајно време да воведеме нешто вакво и како што споменав, нема да застанеме на ова, сето ова ќе биде надоградено и проширено во иднина. Самите стручни лица нели пружаат помош на сите оние граѓани кои што ќе побараат помош на телефонската линија. Како се одвива тоа советување за откажување од цигарите? Во однос на линијата за откажување од пушење, тоа не е само едно јавување тука да застане се. Нашите стручни лица посетуваа повеќе обуки за да можат да бидат стручни и да го прават сето ова. И секако тоа не завршува само со едно јавување, како што реков, туку се посебни протоколи кои што треба да се следат. Оние кои што се јавуваат можат да не остават никаков податок, нели личен податок, тоа останува на нив, но сепак треба да остават контакт, телефонски број, како ние би можеле да продолжиме да ги следиме тие протоколи и да им се јавуваме и понатака, бидејќи знаете со едно јавување вие ќе дадете совет, ќе помогнете на некого, но како што споменав, си има цел протокол за навистина да му се помогне на некој за да се откаже од пушењето. Така да ние ги следиме сите оние кои што сакаат и се цврсто решени да се откажат од пушење, оставаат контакт кој што нашите стручни лица понатака го забележуваат тоа и го контактираат толку пати колку што е потребно во иднина. Што велат статистиките? Дали многубројни се пушачите кај нас во Македонија? Според последните истражувања што ги има направено Институтот за јавно здравје, 54,4 се активни пушачи во земјава, околу 15,6%
проценти се откажани пушачи, додека 39% никогаш не пушеле. Во однос на старосната граница, најмногу се оние кои што се од 34 до 55 години, процентот е 55,4, додека 33% се помеѓу 18 и 34 години и 41% над 55 години. При самиот крај може да ги напоменеме и самите броеви, телефонски броеви со цел сите оние кои што не гледаат, а сакаат да побараат помош. Добро, во ред. Јас го имам едниот телефонски број, јас можам да го кажам ако не е проблем. Ви благодарам многу за одвоеното време за сите овие корисни информации за нашите гледачи. Благодарам и на вас за поканата. Благодарам уште еднаш. Се надевам дека со внимание слушавте, доколку сте пушачи, а сакате да побарате помош, оваа телефонска линија е отворена за вас секој понеделник и среда. Имено телефонскиот број е 078-285-873 и ќе биде достапен секој понеделник и среда од 11 до 13 часот.